Добро вечер. Малцинството во собствената држава. Овој познат слоган од не така далечното минато беше честа реплика во ова наше македонско политичко транзицијско патување. Беше мачно да се убедат своите сограѓани дека Македонија не може да биде ниту нивна држава, ниту наша држава. За некои пак тоа е се уште мачно. Овие специфични македонски етноубедувања, конечно, помалку соарно, помалку насила, дојдоа до некаков политичко емотивен коекзистенцијален епилог. Особено за двете најголеми етнички заедници во земјава. А што е со другите? Доволни ли се само словото во Уставот, можноста за националното партиско организирање и некаква правична застапеност во институциите на државата? Но и дали доволно се вложуваат политичките елити на помалу бројните етнички заедници? Ги покажуваат ли потребниот капацитет и енергија за да ја оправдаат политичката доверба делегирана од своите сограѓани? Ова е само воведното прашање за Иван Стојлковиќ, еден од најекспонираните лидери на Српската заедница во Република Македонија. Со него во овој пресинг, не оспорувајќи ги неговите ставови, ќе спорам за прашањата што ги тангираат неговите политички поддржувачи. Со Иван Стојлковиќ, пратеник и председател на Демократската партија на Србите во Македонија. Добро вечер и за вас. Добро вечер, благодарам на поканата. За себе, збор 2. Иван Стојлковиќ. Бизнисот го терате уште? 62 година, Куманово. Цел живот работал приватно, никогаш државно. Србин или македонец? Србин и по татко и по мајка. Во Македонија? Во Македонија се поразвиват. Како е чувството? Татко Стојлковиќ, мајка Пешиќ. Чувството е како малцинство или? Или поминаја тие транзицијски мотивни премрежија и кај Иван Стојлковиќ? Мене ми се допаѓа да учествувам во чисто политички емисии, затоа што чист политички одговор. Значи, во Република Македонија, како представник, значи, на српскиот народ, се чувствувам мощно комотно и мощно ми е драго што процесите во политички смисол се развиваат во насока не само Србите, значи, туку и сите граѓани во Република Македонија полека, но сигурно да ги уживаат придобивките од демократијата. Сакав подолу да ве прашам во емисијата, имате едно интервју подготувајќи се за овој разговор, да. Малку копав што се вели по стари весници. Да. Имате изјавено и таа не така одамна, пред години и пол-две ми се чини, дека е тешко да се биде Србин во Македонија и извлековте некоја паралела, некоја аналогија со Србите на Косово. На таа што оцека, ме мачеше тогаш пред не, години не, на таа оцека стојам и сега. Меѓутоа, битен е контекстот на таа изјава. Контекстот на таа изјава тргнува од предпоставката дека доколку Македонија се развива во процесот на создавање на двонационална држава, тогаш положбата не се нема се на Србите, туку на Турците и на сите други припадници на помалите етнички заедници во Република Македонија нема да биде воопшто сјајна. Кога се станува збор за припадниците на Српската заедница во Република Македонија или на српскиот народ што живе во Република Македонија, тогаш таа положба нема во ниту еден сегмент да се разликува од положбата на Србите на Косово и Метохија. Тоа беше изјавата. Така, сакав на почеток да прашам, што стана со бизнисот? Го замрзнавте или сега подобро оди како пратеник? Влегувајќи во политиката, бизнисот остана по страна. Инаку, јас сум еден од луѓето кои ме познаат во Куманово, знаат дека ние двајца сме ортаци во фирмата. Фирмата беше една од поуспешни фирми во Куманово. Тоа беше стоварище за градежни материјали и шпедиција. Од моментот кога станувам пратеник, согласно законските регулатива во Република Македонија, нема подпис на ниту еден, значи, документ во фирмата. Јас сум изведен од фирмата, фирмата ја управува мојот содружник, мојот сокомпањон, синот на поранешниот градоначелник Куманово и директор на ФЗЦ 11 октомври Протич Младен се вика. Кажете ми за актуелната политика во соседна Србија. Ова што се пишува малку и повесниците, ве отпиша актуелната српска политика? Од кого сте слушали тоа? Па деве денеска имаше во некои од дневните весници дека вие сте практично на некој начин столбот на стабилноста на владата на Груевски. Бидејќи врз вас ужасни притисоци се вршат. Па може да ми е драго ако сам од кабинетот на председателот на Србија од господин Тадич. Не може да ми е драго ако сум столб на стабилноста на владата на Република Македонија од една страна, а од друга страна пред неколку дена амбасадорот на Република Србија, инаку ку мојот овој уважен пријател амбасадорот Дјурин даде една изјава која овој негираше доста од овие спекулации и гласини, така да не би додал ниту одземал ништо. Ако нема некој што не ме поддржува, тој треба да излезе да каже. Јас такво до сега нешто не јас нешто кажав, ке проговорим и за тоа се разбира подолу во мисите, кажав нешто во најавата околу помалите народи, помалубројните во Република Македонија. Вие исто така спомнавте дека се уште има проблем, дека се борите Македонија да не биде двонационална држава. Па тој е гарант на нашиот обстанок во Република Македонија.
ако внимателно следите што се случува во Македонија изминатите години, можете да приметите дека многу е неубаво да зборувате за себе, значи, али можете да морам да кажам, значи, можете да приметите дека јас и господинот Кенан Хасипи покренавме низ иницијативи каде што успеавме на македонската јавност да и се наметнеме со нашите размислувања. Македонската јавност да не прифати како политичари кои мислат добро на Македонија и македонската јавност да не третира како луѓе кои добренесуваме за развојот на демократијата во Република Македонија. Наспроти, во почетокот морам да бидам искрен, се по присутните тенденции Македонија се гради како двонационална држава. Македонија не може да се гради како двонационална држава од два елементарни разлози и причини. Тоа е првиот, дека ние ќе бидеме жртвите на таа двонационалност, како едно, а како второ, ќе се руши концептот на мултиетнички држави, што е отприлик еден од, да кажам, топ приоритетите на западниот свет. Добро, ајде вака, пред да ве прашам, дали гласачите ваши, главно во Комановскиот регион, имате ли такви сознанија, веројатно се движите и низ Куманово и Кумановско, главно со нивите гласови станавте и пратеник. Ви веруваат ли уште, посакуваат ли Иван Стојлковиќ и натаму да ги застапува, или бараат може би они некоја промена пред времени избори во кој ќе изгори Иван Стојлковиќ? Имате ли такво чувство или такво сознание? Како ве вашиот рейтинг? Бидејќи сте стан во парламентот, затоа вака индивидуално го поставам прашање. Значи, ако сметате дека сте ветен вече во политиката, тоаш најдобро да се одите дома. Значи, никој не е вечен во политиката, како што не е вечен и во животот. Политиката е една милнива приказна, она има своја историска димензија, значи влегувате во политиката, трајате и заминувате од неа. Мене ми е драго што на последните парламентарни избори во мојот роден град, значи коалицијата чиј член бев, успеа да победи многу убедливо 2:1 на изборите, а на последните локални избори во општината Стара Нагоричина, каде што пукавме со свој кандидат за градоначалник, успеавме да ги добиеме изборите. Јас не гледам друг начин на мерка дали некој е успешен во политиката или не, освен ако победува на изборите. Успешни во политиката се само оние што победуваат на изборите, а доколку некој не му се допаѓам, постои закон за финансирање, закон за формирање на политички партии и согласно законот за формирање на политички партии, нека поведат, нека и формираат сопствена политичка партија, па нека идат на црта, па ќе видиме кој ќе добие, нема лутиш. Ова малку на линија на поделба на српското гласачко тело во Македонија? Не, така нема, може да го сватам, нема или... па нема линија на поделба затоа што убедливо сум најпопуларниот политичар помеѓу Србите во Република Македонија. Срби по пописот во Република Македонија има 1,78%, а по Институтот за демократија некаде во мај месец през поиспитување на јавното мислење, Демократската партија на Србите Иван Стојлковиќ има 2,8% популярност. Јас сум 9-ти поред од македонските политичари. Многу, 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 многу македонски политичари се зад мене. Ве молам за две толкувања. Значи, првото е тие гласини кои не се без основа, предпоставам, ако за тоа пишуваат и српските медиуми и македонските медиуми, дека Иван Стојлковиќ е отпишен од официјалната српска политика, или, не знам да кажем, од генералната политика на Борис Тадич. Србија малку ве разочарува, што малку брзо оди без Косово во Европска унија, од таму беа тие реакции. И второто прашање, уште еднаш да протолкувате, од каде таа ваша констатација дека во Македонија се живее, србите исто така живеат како на србите на Косово. Па јас ви реков, значи прво кажи, ајде речи во втората работа. Не живеат како србите на Косово. Туку реков контекстот не изјавате. Значи, доколку Македонија продолжи да се развива како двонационално општество, тогаш србите во Република Македонија ќе живеат така како што живеат србите на Косово и Метохија, од проста причина што ако дојде до подвојување во политичкиот живот на Република Македонија, ако дојде до трансформација на Република Македонија во двонационална држава, тогаш тоа се неминовни политички последици на еден таков процес. Вие сте модерен политичар. Сега се враќам на првото прашање. Да, сега... Уште ли се стапувате за старена политика во однос на ситуацијата на Косово? Македонија ја призна. Да. Ве разочара малку актуелната власт во која припаѓате со признавањето на Косово? Го напуштивте? Мене ме разочара, овој представниците на скоро сите политички партии во Република Македонија, мисла на македонскиот блок, од проста причина сега ќе ви кажам. Значи, ние знаевме дека процесот се турка во Македонија да дојде до признавање на независноста на Косово и Метохија. Меѓутоа, не ги знаевме отприлике оквирите во кое тоа признавање ќе се случува. Јас само ќе ви потсетам дека во словенечкиот парламент 1/3 претеници гласа против независноста на Косово и Метохија. Во македонскиот парламент само Иван Стојлковиќ гласаше против. Јас сметав дека требаше еден дел од претениците, како од власта, така и од опозицијата, да бидат против
кога станува збор за гласањето на независност на Косово и Метохија, како еден добар сигнал кон Белград и како залог за идните добри односи. Станува... И тоа го работев тоа и со власта, и со опозицијата. Предпоставам... На жалост немаше одзив нито од власта, нито од опозицијата. Да, предпоставам во Словенија, дури на пописот нема графа за други националности од типот нели на албанци, бидејќи таму се веројатно таа бројка е занемарлива. Во Македонија тоа е нели 25% според последниот официјален попис. Дали веројатно ќе биде потврдени на годинашниот. Ако во Република Македонија од осамостојувањето до денеска се води прагматична политика, значи политика која е може да се квалификува со најтежо кој иду на политички прагматизам. Кога станува збор, значи, и за власта, и за опозицијата, мислам, и на коалиција, и на однос кон меѓународната заедница, и кон се, тогаш очекувате прагматизмот и во односите со Србија. Србија долго време, заради наметнување на системот и односно на синдромот на колективна одговорност за настаните во поранесна Југославија, и Србите заради теретот што го носеа, заради сето она што им се наметнуваше како синдром на колективна одговорност и стигматизацијата на Србите, кон која беа подложни во Република Македонија, на мене ми даде за право слободно да размислам дека еден дел од македонската политичка елита ќе треба да пружи или да даде позитивен сигнал кон Србија за да може да се очекува условно кажувам да тоа биде залог за идни добри односи. Добро, Словенија кога гласаше ми е петата. Не така, за само малку да завршам, значи. Кога станува збор за Словенија, јас тврдам дека словенските парламентарски не гласа против независноста на Косово од љубов према Србија, туку заради заштита на словенечкиот капитал во Србија и заради иднината на словенечкиот капитал во Србија. Од тој аспект може се залага дека да констатирам или ќе ме демонтирате дека политиката на актуелната српска власт на Борис Тадич, нејзиниот преседател е повеќе проевропско отколку на Иван Сливковиќ, каде што огромен рейтинг има потреба од македонското население да се приближи кон Европа. Србите широм светот, па Србите во Македонија, Србите во непосредното окружување на Србија. Зборувам за актуелната српска политика. Да, сега ќе значи. Значи Србите во Република Македонија, Србите од непосредното окружување во на Србија и Србите од диаспората. Значи имаат заеднички утврден став да го поддржуваат легитимно и то избрано руководство на Република Србија во било кој момент и во било кое време. Од тој аспект, значи поддршката на Србите кон сегашното раководство и кон председател Борис Тадич никогаш не била спорна. Имате некои контакти со Не, јас ќе потстам само. Значи имате, ако немате информации, можете ги земете на ВВВДПСМ. Па неќе ви кажам. Ова е средство за јавно информирање, па, само повелете. Значи ако не ги знаете информациите, можете да влезете на www.dpsm.info, ќе ги видите тие информации, или можете да влезете на DPSM channel на YouTube и да ги на YouTube и да ги погледнете едноставно нашите активности, па ќе видите дека Иван Стилковиќ во два наврата, значи го подржа Борис Тадич како кандидат за председател на Република Србија наспроти Томислав Николич, со кого денеска имам пречки во комуникацијата баш заради таа подршка на Борис Тадич. Така не гледам спекулациите, знаете, станува збор за Србија како централна регионална сила во овој момент. Станува збор за Борис Тадич кој е еден од најкредибилните политичари не само во рамките на регионот, туку и во пошироки рамки. Така да тој аспект не гледам овој. Денеска еден ден употребува една ваша изјава или парафраза дека токму Борис Тадич сака да ја сруши оваа власт со помош на Иван Стојковиќ, но Иван Стојковиќ е браната, нели, на заштита на владата на Никола Груевски. Јас знам дека Борис Тадич е попречно благонаклон го прочитавте тој јас денес. Јас дури сега пред легувањето во емисија го прочитав. Тоа јас само може да кажам дека Борис Тадич е еден од најпријателските расположени овој политичари кон Македонија од Република Србија. Што констатираме сега дека сте злоупотребени? Па како и секогаш, како и секогаш. Како и вечерва во студиото на. Па не, јас сум тука, граѓаните нека ценат. Граѓаните проценуваат на крајот. Знаете како, ќе дојат избори, граѓаните ќе проценат кој за каква политика се залага.